Со години некои газди криеја пари од државата. Сега, наместо да чекаат од неа помош, дел од непријавените пари нека им ги дадат на работниците. За тоа и беше, како да кажам, нашето укажување, нашето гласно барање на тоа да се даде, нели, побрзо помошта од петтиот сет на мерки, затоа и го направивме тој притисок, бидејќи знаевме дека нема да работодавачите се брцнат во џеп и да ги извадат тие профити кои што овие работници де факто им ги направиле изминатите 20, 30 години. Ние го баравме тоа поради нив. Знаевме дека оние кои што со години исплаќаа плати од 6, 7, 8 илјади денара и се вадеа на некоја неисполнета норма, знаевме дека нема да, нели, да се брцнат во џеп и да речат: „Еве ги платите.“ Идејата на АМПВ веќе е промовирана во неколку медиуми и таа звучи синдикално и солидарно, но дали и возможно? Видовме дека тоа ретко кои работодавачи го направи, едноставно не сметаа дека треба тука да ја чекаат помошта од државата. Во ниеден момент да не се сетат дека ги оставаат работниците без никакви финансии, дека ќе злоупотребија максимално и државната помош дел од нив. Иако одговорот беше извесен, сепак мислење за оваа идеја на АМПВ побаравме од некои бизнисмени. Доколку АМПВ има сознанија дека некои од газдите имаат непријавени, односно црни пари, може својата граѓанска должност да ја исполни веднаш и во УJП да пријави криминал. Во спротивно, да не ги манипулира работниците и јавноста. Велат соговорниците на ТВ Стар.